Повторно сме сведоци на еден очекуван и веќе виден синдром на битолските пратеници од СДСМ. Пред избори да добиваат наплив од лажен локал патриотизам и наводна грижа за Битола. Без трошка срам, излегуваат пред битолчани кои се уште не можат да закрепнат од последиците на нивното владеење и повторно користејки се со бројки и со пари, се обидуваат да создадат лажна слика на душегрижништво за градот кој токму тие го паднаа на колена. Битолските пратеници од ВМРО-ДПМН се во Скопје, посветени на обврските во собранието, каде на дело ја покажуваат собствената грижа за Битола, преку поддршка на владините проекти во кои Битола и тоа како ја има, и тоа со големо и со прецизни програми, рокови, буџети, суми. Во оваа прилика ќе се задржам само на една од денеска изнесените невистини во врска со железничката линија Битола-Кременица, за која ВМРО-ДПМН преку манифестот се обврза дека ќе реализира до април 2013 година. Ова како ставка во буџетот постои и навистина е зачудувачки како пратениците од СДСМ не можеле да ја видат. Дали тоа значи дека Бендевска и Диневски од буџетот на Република Македонија за 2013-тата читаат само тоа што ним им одговара, или пак заслепени од својата пуста желба за власт и за пристап до народните пари, воопшто не ни читаат.